Министерството за здравство без одговор дали се подготвува детална анализа за високата смртност од COVID-19, која земјава ја искачи на врвот во регионот и во Европа. Јавноста бара одговори зошто за неполни 18 месеци починаа близу 6500 пациенти и кои се причините поради кои над 6000 семејства останаа завиени во црно. Докторите пак се погласно зборуваат дека една од причините за големата стапка на смртност е недостигот на унифициран протокол за лекување. Но не помалку важно е тоа што во целиот процес на лекување на ковид позитивни пациенти имало недостиг на стручен кадар. Ние немаме доволно едуциран, остручен и обучен кадар кој што таквите пациенти ќе ги следи на респираторна машина. Што е тука пропустот? Поминаа 18 месеци од почетокот на пандемијата и цело време во текот на сите овие 4 брана кои што не задесија, ние констатираме дека пациенти ни умираат во респираторна слабост, во респираторна инсуфициенција. И не смогнавме сили барем 30 млади доктори да ги пратиме на интензивна обука за работа со респираторни машини. Надлежните пак со поинакви изговори. Министерот за здравство Венко Филипче во повеќе наврати објаснуваше дека граѓаните биле виновни што не ги почитувале мерките. И оти високата смртност се должи на тоа што пациентите доцна се јавувале на преглед. За починатите постојано се зборува оти тоа биле луѓе со слаб имунолошки систем и со низа претходни хронични заболувања. Дел од лекарите пак прстот го вперуваа и во недостигот на свест за превенција на сопственото здравје. Но дел од докторите од ковид центрите сепак признаваат дека ковид пациенти се лекувале според неусогласени протоколи. Ние се насочувавме врз основа на искуствата на другите ковид центри светски реномирани кои лекуваа пациенти со ковид и мислам дека имаше сега дали било пишано или не пишано, не знам, но на паствијата дадени доматични лекари од страна на Министерството за здравство. Значи очигледно е вака дека и постоел хаотичен еден систем на може би не унифициран во одреден момент, но сега мислам дека тие се испеглани. Па најверојатно. Во меѓувреме, стариот летен бран се уште не е завршен, а познавачите веќе алармираат дека наскоро не очекува нов, уште посилен есенски корона удар. Ковид билтенот и натаму бележи висока бројка на починати. Само вчера битката со вирусот ја загубија 4 млади пациенти на возраст помеѓу 30 и 40 години. Според смртноста во последните 7 дена, Македонија е на второто место во Европа, веднаш зад Црна Гора.